Здраво, драги гледачи, уште еден викенд измина, а ние како и секој понеделник во Бети 10 сме на малите екрани, заедно со Урбан Так. Ова е Ивона, Тино и Спасија се на одмор. Јее! Браво, браво, браво. Ај уште еднаш, сакаш уште еднаш. Ајде. Зошто? Добар ден. Ама не може од почеток. Добар ден, драги гледачи. Ова е Урбан Так со Ивона. Секој ден во 5:10, абе Тино, добро си беше прв пат. Одлично добре ми беше, дойде, добре ми дојде. Добро бе најдов се. Ајде, за убаво, за арде. Да, повелете, повелете. Благодарам, многу ви е пријатно во студиото и сакам да ви ја поздравам емисијата. Да, да. И поздрав до водителката прекрасна. Да, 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 благодариме што не поканивте. Нема проблем. Не требаше да почнеме на Кумановски? Па требаше, ама малку е поубаво на македонски литерата. Ама интересно е деликите се богатството на јазикот, како тоа би звучало на Кумановски? Добар ден. Куде сте, бра, луѓи? Добри луѓи! Не, добар ден. Ово е още една емисија на Урбан Так свак ден од 5:10. Јас сам Ивона, Тино и Спасија се на одмор. Браво! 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 Ивона, драги мој, повторно во студија, секогаш ни е чест и задоволство што те имаме и што несебично ни ја даваш таа убава позитивна енергија. Драго ми е, драго ми е. Ја сакам да ширам енергијава. Сакам уште повеќе и уште повеќе да има. Спасија, микрофонот, кај ти е да те прашаме с тебе? Под марамата се разбира. Добро, се надаваме слушнете. Обично ги крие микрофоните за тоа. Само не го покривај, да. Па не сакајќи, јас додека позирав и тој... Замисли стюардесите да носеа микрофони, па никој не имаше да ги слушне. Не, не, добро. Ивона, добре ни дојде официјално. Ви благодарам на поканата и мене ми е секој пат чест и задоволство што гостувам кај вас, затоа што имате и вие енергија ваква позитивна и луѓето треба да бидат позитивни, дефинитивно. А како ја црпиш енергијата? Од каде ти доаѓа овој... Музиката, дефинитивно. Музиката. Дефинитивно, нигде друг да освен од музиката. Си пуштам джез, джез обично ми дава некоја си ете така позитива. Денеска додека се шминкав, се слушав джез и си ги онака полнав батериите за да дојдам у Скопје и да бидам позитивна. И чистен ли е пат од Куманово Скопје? Да, се е супер. Добро, ама супер. Само да не ги бараме. Малко беше страшничко по тие кривинки, да, ама добро. Тоа веќе зависи од шоферот. Ивона, дали се слушаме? Какви се патиштата во моментов во... Значи, се изчистено, нема потреба веќе да се дискутираат патиштата на расчистен. Гледам вести, гледам дека Македонија пат, благодариме. Македонија пат, спонзорство. Ама само ќе ги бараме за кратко време. Лајко ми се добавио. Доаѓа и ни вака, па може и плюс подори ќе најдеш. Можна. Има еден супер повод, зашто денеска си тука. Имаш официјално нов спот, многу убав спот. И предпоставам дека сме меѓу првите кои што ќе го промовираме онака официјално медиумски со тебе како гостинка. Така што баш ни е мило што на овој начин ја започнуваме и ние оваа недела. Овој понеделник. Точно, точно. Мислам, песната е стара, но спотот имаше претрпе некои измени затоа што не беше дозволен да се емитува на телевизија заради некои рекламни содржини во него, спотот е постар, значи, но има сега некои измени направено, така да како нов да. Како ремейк некако, нели? Да, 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 да. Баш. Се потсетиме да оди во позадина. Да оди во позадина? Да, да, ако не е проблем и после го пуштиме целосно. Или паралелно како и да одговара, направете го тоа така. Мислам дека песната е стара, ние кога бев кога гостувавме со Марио, заедно промовиравме тука првпат, нели? Имаше делови од спот, но не можеше да се пушти цел, баш заради тоа, затоа што имаше некои содржини кои што ета просто не беа во можност да се пуштат. Така. Имаше ли некои интересни моменти за време на снимањето? Со тебе постојано има моменти, ама вака за пред камера. Да, ја сама по себе сум си момент. Зна да ми кажат луѓево. Имаше, имам ја, има на каналот Ивони Марио влог од снимањето на спотот. Имаше еден многу интересен момент кој што за жал не можевме да го вклопиме во спотот. Снимавме на една река во Куманово и јас зацртав тоа да биде како едно островче кое што ќе биде у средина, од страна да има вода. Јас зацртав и просто мораше тоа да се случи. Таква сум ја во принцип за работи во околу мене што се случуваат. И зацртавме и градевме мост додека да дојдеме до тоа, значи тоа е хаос. Значи на каналот Ивони Марио го има влог снимање на спот. Имаше преинтересни моменти, но тоа беше еден од најинтересните, највозбудливите и најсмешните моменти. И зошто го нема во спотот? Затоа што
додека да додеме до острова, до тука бевме вокално, ако баш ти интересира. Да, баш тоа така. Ама ми се допаѓа таа упорност, кога ќе се замисли нешто се исполнува. Ние зацртавме со Марио, лета, прелетавме, значи свачно правевме. Вие мислите, така лесно е на остров да си иде? Нема. Луѓе во авиони рушат да дојдат до остров, дека ја завршив серијата Lost вчера, па заради тоа... И мене ми остана неја тоа гледав, гледаш? Последната. Значи крајот те успари суштината на целата серија. Одлично. Okay, добро ме потсети, да. Добро ме потсети. А што би понела на пуст остров? Некако ми се наметнува прашање. Забајлево, додека правев лајв, додека се шминкав ме праша. Ме понела многу вода, затоа што не можам да си замислам ден без вода, тино баш кога лего подмам бара вода. Вода ме понела. Понела некоја масло за сончање, затоа што многу сакам да се сончам. Бела сум затоа што 2 години немам идена на одмор. И додека да се снајдам, нели, што да заменам. И некоја особа која што би можела да ми го подполнува денот. Да. Аха, онака ради реда, мислам, така... А не ради реда сега, да се разберам. Како кажа, така да ми го подполнува денот, која ќе ми е досадно, имам да си муабетам со некој. Не, јас си муабетам и самата со себе. Најчесто тие, значи, сигурно и ви имате моменти, еве баш преска ми паѓа шалот на земја, јас настретна раскрсница у Скопје, и јас изборувам, како бе може да ми падне шалот? Луѓе да ме гледат, јас изборам и самата со себе, не се срамам од тоа. Како би го намезувале го пере шалот? Види, ја не се изборам само со себе, се расправам само со себе. А, не, не, тоа обично не го изговарам, што би го изговорила? Не би било добро. И кога сме кај островот во реката, ми кликна идеја. Видите, кај ти да ме сумавето. Ми кликна идеја. Што? Следен пат количка за пазарење од маркет. Добра. Ја земате, ја ставате на сред река и тоа, тоа. Или опремата, ја ставате по... И нека врти камера околу тебе. Да, види, може и чамец еден, знаеш, па да... Значи, да не заборавам, да не заборавам затоа што секогаш ги заборавам луѓето кои што учествува во проектот, да ги спомнам. Значи, стварно, од толку му обетење, толку што се осетјаме природно и кај вас и кај во други телевизии која гостувам, се цело време заборавам. Инаку, дело е на Филип Неделковски, кој што е син на Огне Неделковски, неговото е цело дело. И тексти, аранжмани, музика, нели? А видеото го правеше Александар Комненович заедно со Девид Блек, Давид Радичевски и Александар Ризински. Во овој момент ги поздравувам ако не гледат, ако не не гледат, ќе видат на YouTube емисијата. Така да сакам да ги поздравам и да им се заблагодарам, затоа што без нив ова немаше да биде тоа тоа. Затоа што јас кога почнав со снимање на песнава, песната е Макфестовска, значи видеото беше гратис од луѓе во кои што ги спомнав. Во ова време е многу тешко да најдеш такви соработници кои што ќе се дадат скрос онака целосно и ќе ти дадат нешто гратис за да можеш ти, затоа што знае дека ќе песната ќе доживе некаков успех и ние на тој начин ќе ги рекламираме како еве сега. Што ги спомнувам и ги поздравувам многу. Браво. Спаси, колку ни беше рекламирањето по лице во понеделник? 500 евра од 5 минути, така да. 500 евра. Колку литра бравме? 4000 евра. Добро. Не проблем. Види, сега барем за ДДВ лесно се оди електронски. Да, тама ги спомнавме и патишта ке ни овозможат. Да, и браво, веројатно го виделе тој ентузијазам во твојто очи кој што го имаш и како млад човек и се и... Сварно ми благодарам, затоа што многу е тешко да започна. Многу е тешко. Предпоставувам дека се извинувам што да прекинувам. И ти исто млади луѓе кои што сакат да пиват. Абсолутно, Девид Блек е јутјубер кој што снима. Александар Комненович и Ризински се видеографи, луѓе кои што се занимаваат со тоа, така да млади луѓе кои што имаат исто така енергија, ентузијазам, енергијата не се споја. Ја ги бирам луѓето по енергија, ако ми одговарат енергетска нага. Вие скрос ми одговарате за тоа што сме опуштени и ни прелета сеа времето, нема да го сетите. Се плашам дека ни заминало. Да, секогаш. Ајде не гледаме на часовника. Ајде, имаме време, ѕирнав јас. Да? Фрли поко. Добра. Интересен е моментот што... Интересен, секогаш си искрена и меѓу сите работи кои што искрено ги кажуваш, викаш дека да, кај нас не е воопшто лесно да се почне нешто. Дали ке е музика, дали ке е јутјуберство или што и да е. Како е твојот почеток и кои луѓе ти се нашле на патот за помош, за совет, за било каква поддршка, онака позади грб, а да не биде тоа само тапкање? Почетоците на музиката беа на македонскиот идол, само речи да се пријавам.
У принцип сама да се гурав со моите родители. Моите родители секогаш биле моја подршка. Баби, дедовци, тоа да него не споп, да него. Баба ти да поздрави. Да поздрави ме. Да. Поздрав. Да, се не гледа. И работи телевизор, да. Да провериме. Така, стоп. Не. Не, за секој случај. Ама не гледа. Има, има препреки, има многу препреки. Најчесто се финансиски, нема што да кријам, искрена сум, финансиски најчесто се, затоа што за да направиш еден, ајде, да кажам, ваков проект, како што го гледат моментално гледачите, стварно чини. И заради тоа сум и пресретна, затоа што ми се најдоа у најтешкиот момент, кога требаше да избацам песната, спотот се снимаше за 3 дена. Мислев дека само ќе оди аудио. Има препреки, кажав, најчесто за финансиски, но секогаш затоа што сум позитивна, привлекувам позитивни работи и секогаш сум наоѓала излез да излезам од секоја ситуација. Без разлика на тоа дали ќе е 5 до 12. Работите некогаш сум ги решавала и 5 до 12. Не можам онака се предавам окей, ама уште или гори некој огин во тебе дека можеби нешто ќе се случи, дека ќе интуицијата работи, нели ја слушаш? И тогаш апсолутно. Секогаш, никогаш не ми слажала. Никогаш. А и никогаш не ме оставила само. И кој е оној совет сега кој што би го дала на сите оние млади кои што допрва се пробиваат низ патот? Никогаш да не се откажат е никогаш. Реченица која што ајде може да кажеме клише, меѓутоа да, не е клише, не е клише. Се што е клише е доказ дека долго време се зборува не за џабе. Не за џабе се зборува таа реченица затоа што стварно на, на крајот денот само упорните успеваат. Да. Ја не велам ова е огромен успех, ја што имам една песна, но не застанувам тука. Да. Нема да застанам тука, ќе работам и знам дека ќе успеам. Така да тоа е глас, дарбата е тоа, не може да се да. Само позитивно, значи да. И освен што да бидат упорни и да бидат позитивни и да никогаш да не ја губат вербата во себе и во она нешто во кое што веруват. Секој верува во различно, но тоа да не движи. Да. Тоа е пред... Варно е, да, варно. Варно, да, варно, варно. Верно ли е тоа? Важно е да се верува, тоа сега да го кажам. Апсолутно. Апсолутно. Да, без разлика на што, во што, може би во ова чаша да веруваме, затоа што тој пат, само тоа не води. Да, вербата не прави подобри луѓе пред се. Потоа нели се друго. Важно е дека ги забавуваш твоите сограѓани во Куманово навечер на свирки. Точно. Па некако оној допир со публиката и она флертување, да кажеме, е она всушност кој што те храни. Апсолутно, јас студирам стоматологија, стварно, снимам, заборавив на тој момент. Снимам на Јутуб, многу работи ја у животот правам. Е, сега но... ве прашам за шеската тука нешто. Ке видиме после. 2000 евра. Ке компензирам. Што сакав да кажам, Тино? А, да, кога ќе застанам, многу работи ја правам, но кога ќе застанам, без разлика дали тоа ќе настап од една песна или цела свирка, само таму се чувствувам јас, само таму сум јас. А тоа е најбитното да го сознаеме, да се најдеме таму кај што припадјаме. Јас мислам дека одамна си имам најдено, само што некако постојано го туркам тоа, не сакам некако да го прифатам, затоа што ми велеле не можеш во Македонија со музика, не можеш. И решена сум дека ќе докажам и на самата себе си, па и на другите дека можеме со музиката да, и да живееме и да затоа што таму сум јас, тоа сум јас. Тоа се ти, а многу ме интересира дали некогаш е тера, дали некогаш е тешко. Предпоставувам дека луѓето очекуваат и секогаш да си позитивна. Секогаш да си насмеана. Млада е, мора да е тоа позитивна. Е терет, тоа е тоа. Им, или тоа е, реално, нели, сите ги имаме, сите минути во животот. Имаме ние моменти жолти, розови, портокалови, црвени, црни, зелени. И кај мене црни. Имаме моменти, има моменти јас, ама не самата професија, ајде да кажам, самото пење не ти дозволува. Не смееш да бидеш ти еве на пример на свирка кога ќе отидам. Јас сега денот не ми е погоден, сум се расправала со мајка ми или било што да ми го покварило денот и јас сега да бидам намуртена. Не, мојата работа таму е да ги забавувам луѓето да се поминат убаво. Без разлика, оставаш се позади, професионалност, како тоа и вие, да кажам, како тоа значи и вие, се заборавате до оваа врата, влегувате, да. Морате да бидете позитивни. Точно. Така и тука. Ева, например, минатата недела морав да откажам свирки затоа што бев со бронхит.
Има моменти кога мораш да се стопираш и да кажеш чека застани, но просто мораш да си позитивен. И може би тоа ме направило, што знам, тоа што сум морала, ајде, мора, нели, го ставаме во наводници, ама просто како си научен од мал, така и целиот живот правиш. А моите ме научиле очигледно да сум позитивна. Ах, ќе паѓаат бакси си денес. Поздрав до незините. Поздрав. Поздрав. Да. Само да кажеме дека сакаш и во Скопје да настапуваш, па воедно сите некои што ја гледат емисијата, може слободно да ти се обратат на Инстаграм, на Фейсбук и да те побарат, бидејќи на вистина ова енергија е штета да не ја почувствуваат и Скопјани. Да, апсолутно. Согласувам. Да. Баш после ќе даме на еден разговор и се надам дека ќе помине добро. Што ме среќа? Да, држиме среќа, држиме среќа. Како држите среќа во Куманова вака? Не, држиме ние вака пуштаме. Да. Е, ние вака охриѓени, знаеш. Е, па ние не сме стиснати у Куманово, што да го правам. Ама за тоа парно пуштаме цела ноќ во зима. Цела ноќ? Да. Е, па цела ноќ. Не гасиме во 12 на вечер. Како репертуар обично свириш? Тоа е буквално нака по твој мерак и по мерак на останатите, или? Апсолутно. Живев за момент кога ќе направам... Ајде, не сме уште бенд, тројца сме, имаме клавиатура и, како јас такам да кажам, кутија која што човек кој што чука на неја. Првите час, сад време, свириме македонски, исклучува македонски поп, потоа одиме на XU, на сето она што го слушале нашите родители, таа музика негувам и модерни песни кои што се направени од таков аранжман. Склоп на кутија и на пијано. Одлично, одлично, супер. Има многу фидбек од публиката која што дојде. Може, знаеме дека сега си настината и болна, ама кратко едно рефренче. Не, рефренча. Не сум окей ми е, не, добра. Да, браво. Велики, имаме нели добра акустика овде во студија, да. А уживаме секогаш во твојот глас. Само да ми па би било штета. Нешто ајде, македонско може. Да, одмак. Од... Или твојава? Убав. Ајде. Ајде. XU велат камарманите. Имаш во очите чуден сјај, дека ме сакаш ти, добро знам, сонцето изгрева, бури се, убав е овој свет, дај гушни ме. Браво, браво. Е, тоа ти умилена македонска песна? Не твоја. Километри од Владко Лозановски, да, и Тажна љубов, средна песна од Тамара. Е, може Тажна љубов? Може. Ај, ние ќе пееме. Добро, а после за километри нешто друго ќе пееме. Ајде. Еден ден ке ме молиш, ке ме сонуваш. Баш тој ден ке ме закажи прогонуваш. Ти и јас, такво нешто не се случило. А кај си и што си, со кого не сакам да знам. Е, да, во овој момент и честитаме на Тамара, затоа што ќе биде представникот на Евровизија и да ја посакаме среќа и да не представи у вистинското светло, иако не се сомневам. Дека ќе се случи. Честитки, мама Тамара! Тамара, стегаме палци! Стискаме палци, вака држиме среќа. Да, и да, веруваме во тоа. Баш денеска се слушнав ми со Роберт Билбилов и ни кажа дека напорно работат на композицијата, така што супер, тоа е таа комбинација која што предпоставам дека годинава стварно би требало да биде добитна. Но ќе видиме. Да, што за километри? За километри. Да. Ние обично многу сакаме кога го менуваме текстот на песните. Може ли да пробаш да пееш километри, ама со текст кој што во истиот момент ќе го осмислуваш? Ето, е тешко малку сега. Ау. Не е тешко? Ајде, не ми тикну, не мене како одеше текстот. Километри. Наместо километри, што да биде, што да броиш? Што да бројам? Да, па после врсосно. Килограми бројам. Е, така и врсосно, на тоа може да иде текстот. Или овци пред спиење, нели? Килограми бројам. Килограми бројам блиску. Ај, спротивно од зборот. Може? Ајде, може. Чекай да тоа е потешка, ма ајде, може. Блиску, блиску од тебе, себе. Килограми бројам. Блиску, блиску од себе.
A kada si ti, kada si ti? Ova ne je kilometri. Ne, ne. Kada je ta sero? Sjepa kilometri. E da, kilometri i heroj od Viktorija Loba. Odlična je pesma. Ej, heroj, znači heroj, definitivno odlična. Da. Sjepa kje si je slušam koja kje izlazam. Definitivno. Ja si je slušam često i nekako, i go imaš li ti ono čustvo kako na, tažna, ama i... Mnogo tažna pesma. Da. Nijem ništa drugo čustva. Mnogo tažna pesma. Ama inspirativna, dlaboka. Da, dlaboko to da nosi. Da. Mi fali toj džus od portokal, mi fali Dino, to. Zato ne mi zbori, on mi fali. Dobro. Ajde. Ej, ovo treba da go napravimo posteriozno, osmisleno. Da. Ama treba osmisleno. Da, da, ovo beše spuntano i siko je čest kako nije se snajde. Befme, koga befme na ista adresa, šouto zajedno s Mario, imavme jedna zadaća da spijeme narodni pesni, makedonski, ama da gi pijeme na angliski. Luđe. Со превод на буквален? Да. А, what is you, what is you? Ја имав калино моме. Back, back, калино girl. Вриштевме, вриштевме. Замислете... Don't go at home. Don't go at home. Времето го прегазивме. О, мај гад. Како и секогаш. Како и секогаш. Ти благодариме многу што од Куманово дојде денеска. Во ова ладно и снежно... Не време? Не време, баш. Време, не време. Понеделнички, бескрајно сме ти благодарни. Па да се добри. Да, рекламите. Не, ви благодараме на вас на поканата. Драго ми е секогаш кога гостувам тука. Стварно омилена емисија ми е. И гледајте Урбан так што ви кажам. Ајде сега најави ги рекламите. Вулога на водите. И после ова интересна емисија, луѓе следуваат реклами.